Μη φωνάζεις Γιώργο, Γιώργο. Θα ακούσει η Μαρία. Και σου λέω, μαμά, πατάει τη δοσιά. Μόγω μία, γάι. Μπέγας, κοίτα. Τσίγε με, τσίγε. Γάι συνεβείς τέτοιος. Δεν είσαι πέγας. Στο Δαβίδης, το βρε. Τσέκα ημέρα. Σούτσε, σούτσε μέρη. Σούτσε μέρη, σούτσε. Έστε, βίδε. Добре. Ага, види си, чакай. Не цини криво. Гледаш какво баба с криво. Ами криво, не гледаш, немо и тука. Шо ти? Не знам. Гледиш тук. Хайде, бе. Вземи с фенело си. Фенело си. Дръзи с мазина. Хайде. Сега ви. Гледас, еми стора има стедо. Ние сега овде. Овде? Еми, ако сне овде, значи под кафаната на сот, на ангелета. Слушай, Адаму се, бупни ме на ангелета на по една ракичка. Слушай, а да и се бупни ме на ангелейца, а? Зошо е? На, бабачко! Ай! До Дукано кив таки усте. Епа има свака, ако е... Ако сне тука под ангелат и останува фурната на неделка... Е, бакалницата на Ставрета. Бакалницата на Ставрета и магазата на Кери. Е. Абе, на, на, абе, колкър той станавне? Много, ама не много, много. Е, не заборавиш, от кив таки има слато. Алтан, бели медзиди, талир, скапсе, копас. Шубо мириса от кангелета, чомлек, лук. Абе, кромит че да е? Е, ваго, кромит че е. Лук, има мноско загар. Скоро да ке гремиди. Доста луко си кромидо, с копас! Копас! Копава бе шо правиме. Чекай бе, чекай, не копас! Како копас? Чекай, не копас! Първо мерис, после копас. Айде мерис. Сто двайсет! Сто тридесет четири! Полспори енас е като екоси, алос е като трианда тесера. Не може, како може, после 120 цветан 134, не може! Може! Мисле го. Осе! Клей! Клей, че пак биде мој клей ножеца на него. Шо? Шо, шо? Е, ми стора, има сте едо. Едо, едо. Па овде сме де, еве? Едо, като трипа. Слушас. Дали сме? Слушас ви. Слушас празно. Празно твой кефало, микрокефало. Сега видис. Дарзис. Е, гледас ова. Ова керим паса магазин. Возим. Бори с нога до кирта. Пак, пак, бори с брзо. Мама бе, Йорго. Ми се смачи вече. Видис, Цветан. Видис? Ешо видис? Ако овде керим паса магази, е? Дойдис овде Дукан Киртаки. Е? Мора скопас. Разбира се? А-а. Не разбира. Сега видис, дойдис. Каде видис? Гледа се на цвезда. Каде? Не е таа лево. Та. Ако его, јас на море, ног, можам најдам пет Евхаристот цвезда. Разбира се? Е, јас сега... Цветане, знаеш каде копас? Ше се. Се се? Нема сгрешка? Нема. Ај, поли. Много мора с копас. Како? Мора с много копас. Много бе, копас. Копас, копас. Копас, копас. Зиеш. Копас. Не, копас, а ти. Мора с мерис. Барсо. Ајде, копас. Шо, копас, копас, ще бе, копас. Ајде, барсо, некој. Децу и секој. Барсо. Мориша ти текна. Шо побегна наса бој... Ај, човек, човек, човек! Ај! А...
Ale, koji ste vi luđo, taj ste? Nije sneti mačni duši. Makata ne te raduri od Prilep, ali si čuo ti za Prilep? Za Prilep? Mi koji ne čuo da mu go pram? Tako, što Ampa je vatilo, ta ste došli da li vam vas ovo? Golema, Ampa, brate Sladok, tiki ako imame sreća, a mi da go znaješ, to i šo go barame. Da go znam? Ha. A mi, ovo ne je gadešnica moja, ali šo misliš? Da pukniš, bre čovjek, da pukniš. Zašto? Ami ja sam od Vitolište, od Palislamovci i Evdokija. Odavno smo od znašli. Od Vitolište si? Šubo se najdomne. Ali dobro, mori tetko, ali što Ampa je vatilo, ta ste došli da mi vamo solidom, a? Ti prašaš, a kje ti kažem, se ga je ovaka. Te ne znaješ ti za nekoj cande što ovde žive već je dosta vreme. Sin je nađi Jankul od Prilep, ako si ču, vo mrtočko sokače sedi. Čorbađija dotuka biduva. Aha, dobro. Zašto me prašuvate da me prašam sega jas vas? Ja sam njegova svršenica. Aj, džene, vati otuka. A me so me najda pravi šaki? Od koga da mu gopram počna maško i maško se svršuva? Žensko je ta, gale. Ej. Žensko. Ovo je žensko da mu gopram? Žensko. Tiki vaka po ojgun je... Во машкијалишта, кога со дни и ноји јака ме по ано и по патишта со кирајджи, а луѓе се какви крстени, не крстени. Па да ти кажам и крстените во так чине домајчини. А бре, не знаеш кој од која страна ќе ти го потпикни. Така е, тетко, за тоа. Туку, си требало ослепаго да клајш и ти машкијалишта? Ој, де резо, бре, ти бре. Чекај, како резилам и ти си женско. И тебе некој може да топче кори. Се вели збороде. Слушна, слушна шо вели човеку. Да ти кажам една ноќ. Во Ано, на вдовицата Митра Мариовката, оној хиреджијата та на згруби. Така легна ноќ, така решимене. И бати да ми чкрапа бресо, окото чкрапа, вака, чкрапа. Тоа да то кажувам, така кој бил вака во Матијата. Кој е свршеник? Кој на кого? Ја Танас у хироджијата да начупемо? Не, але да фатиш како Танаско. Зборуваме за Цанде на Аджијанкула. Еле, од Митроин. Од кога? Така, така. Од Митроин? Значи тогаш чупемо го фука. Су, мина Божик, мина водици, а ми поклади велици постиватија. Ни се нема јавено. Па дојдовме овде... Чувме дека е тука, да го најме, а бре глас не пушта од себе, али е жив, али не, али мисли на свршувачка, али не. Тетко? Е? Цанде го барате вие? Да каде така, Цанде? Го знам? Не, жителе. Ред Цандета од Аджијанкула син му? Е, е, е. Го знам. А бре го знам, златни сестре ми, со Цандета, ја сум вак. Ден и ноќ заедно. Мари, мамо, ме пати, Жанитка. Чекай, срамота. Прошаваш, прошаваш. Абе, чекай. Абе, чекай. Абе, чекай. Абе, чекайте бе, жени бе. Кокошки едни. Долгоко си кусов ми. Я само сакам да сум на сигурно, дека таа вистина женско е. Ми женско за нами шо? Кротце. Добро де, добро де. Вати, видов, женско. Е? И да знаете, Цанде, ефенди Цанде овде е голем човек. Цел солун метари му прави да го суправи. Дојди вам. Еј, сега, вие ќе преспијате овде во Анов. Ага. И утре, сабајле, јас ќе ве водам во лов. Во лов? Ага. Во лов, бори, на твојот свршеник Цанде. Пиле, тоа ми... Овој, бабо, овој, леле, господи. Колко мисла, малце. Ајде, де, скраси се. Да си се прекрстам на реча, ми мало, господ, сполај ти, господи. Мајчичке, богородите, ќе ми ти запалам светја. Голема, голема, голема. Тебе, тебе, света, света Петко. На тој манастир светче, ќе дам две шиши на масло. Ќе дам. Ќе дам. И ти каде ли волна ќе дам? Ќе дајш. Море, ќе дам, јак не сугаре, ќе ми го најдовме тоа и лазе. А ќе дајш? Абра, што ти дајш? Се рекло, роди ме, мори мајко, со среќа,